музички свет. Состојбата со насилството во училиштата е алармантна, а говорот на омраза и недоволната комуникација помеѓу различните етнички заедници се посочува како најголем причинител за несреќните ситуации во кои учениците трпат физичко и психичко насилство. Елизабета Дамјановска. Состојбата со насилството во училиштата е многу лоша. Учениците секојдневно се соочуваат со насилство. Училиштата го изгубија приматот на најбезбедни установи. Вака денеска започна да се изјаснува директорот на првата детска амбасада Меѓаши, Драги Змијанац, во однос на двегодишното истражување на полето на мировното образование. Денеска, на крајот од учебната година, не завршува важноста од мировното образование, а со тоа не завршуваат ниту напорите да се обезбеди пријатна клима за безгрижни училишни денови. Змијанац, единствен виновник за искажувањето на фрустрациите на учениците, го посочува општеството, ставајќи нагласок на предрасудите и недоволната комуникација помеѓу младите. Резултатите од ова истражување и нашата двегодишна работа преку Детската амбасада Меѓеши со Миро покажува дека сѐ уште имаме насилство во училиштата, имаме убоди од ножеви, имаме вербални, физичко насилство, имаме носење на палки, пиштоли, ножеви и за жал неколку последици со смрт, каде што децата беа жртви на пресметки не само во училиштето, туку и во училишниот двор. Сите фрустрации, сите недоразбирања кои се случуваат во општеството се пренесуваат и прелеваат во училиштата и тоа се рефлектира директно на учениците и тие се жртви на ова отсуство на добра комуникација и добро владеење од страна на одговорните државните институции, од страна на законодавниот дом, од страна на политичките партии, од страна на медиумите. Постоењето или непостоењето на комуникација е важен фактор кој ја одредува перцепцијата која учениците ја имаат за другите етнички заедници. Колку се поизразени негативните етнички стереотипи и предрасуди, како и говорот на омраза, кој е сѐ почесто застапен дури и во законодавниот дом, толку е поголем потенцијалот за директно физичко насилство, додаде Змијанац. Општина Петровец продолжува со потрагата